Туторијали за веб-портал на ФЗОМ. Овој видео туторијал е наменет за сите овластени лица од фирми за поднесување на електронско барање за боледување со превземање на електронски ИСР. Се најавувате со својата мејл адреса и лозинка за пристап до профилот на порталот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Се одбира иконата Е-боледување. Вие, како овластено лице, имате приказ на сите фирми каде што сте пријавени како овластено лице за поднесување на електронски барања. Се одбира фирмата и се внесува матичниот број или ЕЗБО на осигуреникот за кој треба да се поднесе е-боледување. Откога ќе се пребара осигуреникот, потребно е да го притиснете копчето „Започнете нов процес на боледување“. Се одбира подрачната служба каде што сакате да го поднесете електронското барање за боледување. Се избира видот на боледувањето. Се внесува трансакциската сметка. Доколку матичниот лекар на осигуреникот го има поднесено извештајот за спреченост од работа преку порталот на фондот, истиот може да се избере. На тој начин извештајот е превземен електронски. Потребно е да се прикачат сите останати потребни документи за поднесување на електронското барање. Барањето за надоместок на плата поради болест, повреда, нега се прикачува како скениран документ. Извештајот за спреченост од работа не се прикачува, бидејќи истиот е електронски превземен од матичниот лекар. Се прикачува мислењето од лекарската комисија како скениран документ. Барањето се потпишува. За да се потпише барањето, читачот и електронската картичка мора да бидат приклучени во компјутерот. Се запишува пинот од електронската здравствена картичка. Откога ќе се потпише барањето, во основниот преглед може да се види дека статусот на барањето е испратено во ФЗОМ.